Од полицискиот час настрадаа и полицајците. На првиот ден од продолжената забрана за движење нападнати се дури тројца полициски службеници, по еден во Свети Николе, Кочани и Виница. Во првиот случај во светиниколското село Кнежие 30-годишник со возило поминал преку стапалото на полицаец, откако претходно одбил да застане на полициско предупредување и побегнал. Х.С. бил лишен од слобода веднаш и по комплетирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Мета најнапред на вербален, а потоа и на физички напад полицајци биле и во Кочани. Инцидентот е регистриран кај местото викано Подложка крстосница, а нервозниот 27-годишен напаѓач од Скопје е лишен од слобода и по комплетирање на случајот ќе му бидат поднесени соодветни пријави. Физички напад пријавил и шумски полицаец од Виница. Него го нападнал жител на Виница со иницијали Ф.И., затекнат како во возило без таблички пренесува крадени дрва. Зачестените инциденти и напади врз полицијата беа причина од СВР Штип да излезат со апел. Имајќи ја предвид актуелната пандемија од коронавирусот, апелираме граѓаните да ги почитуваат препораките и мерките на владата, како и полициските службеници кои вршат засилена деноноќна контрола на граѓаните заради почитување на овие мерки, со единствена цел да се заштитат животот и здравјето на граѓаните. Стои во апелот од СВР Штип.